7 часот и 31 минута, разговараме во продолжение на тема здравје, разговараме на тема правилна исхрана, фитнес, тренинг, нешто што треба да се зборува не само кога имаме период на сезони, туку и 12 месеци во годината. Со доаѓањето на секоја нова сезона се менува и нашиот ритам, од храната што ја јадеме до начинот на кој што вежбаме. Пролета и летото не тераа да бидеме малку поактивни, додека есента и зимата бараат малку повеќе енергија и топлина од храната, но како правилно да се прилагодиме на сите овие промени без премногу форсирање и без нарушување на здравјето. Утрово ќе разговараме со Ивица Јанев и не треба и премногу да представуваме за кој човек станува збор кога сакаме да извлечеме добри одговори на овие прашања. Ивица, добро утро и добре ни дојде. Верувам дека добро ја поставивме темата како сезонски да пристапиме кон исхраната и кон тренинзите. Добро утро, Ване, благодарам на поканата да ја започнеме сезоната. Да. Вчера се вративте фамилијарно од Маврово. Вчера се вративме и таман сега ќе престоиме тука во Македонија поише и за вакви совети. Да. Кога зборуваме за сезонски пристап во исхраната, дали постои таков термин како што го употребуваме и што точно подразбираме? Знаеш како, нашиот народ претежно е малку поразличен од светските трендови или се труди да биде кон светските трендови, но тој го приспособува на неговиот менталитет. Сезонскиот пристап за било што не е окей. Така да не може ти сезонски пристап да направиш кон твоето здравје. Да се разбереме, здравиот живот не е тоа мода, не е тоа нешто тренд. Тоа едноставно е начин на кој ти си одлучил да го живееш твојот живот. И доколку тоа го практикуваш сезонски или во одредени делови од годината со цел да оствариш нешто, а останатиот период да не се замараш, да речеме, тогаш ти само правиш шокови на твојот организам. Значи, да имаме ние во предвид. Тоа што го правиме денеска се одразува не утре, тоа се одразува за одреден временски период. И тие шокови ние што ги правиме на нашиот организам со тоа што од, да речем, од умерена храна ќе поминеме кон неумерена храна, од соодветна физичка активност ќе поминеме во никаква физичка активност или па потоа нагло шок да направиме со многу физичка активност, тоа се лоши работи за организмот. Не се тоа добри работи за организмот. Така да сезонскиот пристап со сигурност е лош избор. Едно е ти да бидиш во форма некаква и потоа само да зголемиш интензитет за да речеме постигнеш нешто повеќе. Но денеска мастите црпиш од растенија и растително потекло што е добро за нас, а утре да црпиш масти сезонски од чварки не е добар избор, да се разберем. Може да си направиш ти луксус, да имаш луксузен оброк, ама да го третираш тоа како луксус, како и секој друг луксус што го третираме. Но не значи тоа да стане тоа дел од твоето секојдневие, а потоа да ги осетиш тие негативни нуспојави што ќе дојдат како резултат на тоа. Кои се најчестите грешки или предизвици со кои што се соочуваат луѓето и кои што ги прават кога се менува сезоната? Верувам, можеме да дадеме одговор на ова прашање и според прашањата кои што ги добиваш од луѓето со кои што соработуваат. Вака, јас работам со голема бројка на луѓе, веќе сум објавил скоро се наближува бројката на 1000 во Македонија. А јас ќе кажам вака, во оваа настука луѓето имаат како некој не сезонски пристап, туку одредени краткотрани цели, ја би ги ставил. Значи може да биде целта чоден одмор, може да биде целта се спремам за свадба. Најчесто е некој настан, тоа е како по модалитет. Значи, дали ќе биде тоа свадба, дали тоа ќе биде, нели едно, ги има во годината 20 години матура и така натаму. Значи, претежно се подготвуваат за некој настан и тогаш е битно како ќе изгледаат. Не се води сметка на здравието, но како тие ќе изгледаат пред останатата толпа на луѓе. Значи, целите се поразлични од вистинските што треба да бидат. Значи, ние кога се трудиме да живееме здраво, нашиот физички изглед е само шлагот на тортата. Ние не се бориме, например, здрав живот се подразбира умерени количества на масти. Имаш умерено количество на масти, се подразбира за мажи од 20 до 25, тогаш си во нормална група, по 20 веќе ти влегуваш во одредена фит категорија. Околу 10% се одредени атлети. Под 10% веќе ти изгледаш со убаво цртани мускули, се спрема за надпревари и така натаму. Доека кај жените таа групација на масти е малку поголема. И сега ние ако сме над 25% масти, значи ние сме во групација
overweight или прекумерна телесна килажа или народски навредливо речено дебел. А потоа кој ќе надминеме ние над 30, веќе сме во прва фаза на гојазност и така натаму, да не ги редам фазите. Значи, кај нас претежно не се води сметка каде си ти во моментот, каде сум јас во моментот, туку се води сметка тогаш ќе имам свадба, за свадбата да изгледам убаво. А после свадбата? Небитно е тоа. И тука луѓето малку, како што реков на почетокот, имаат искривен пристап на гледањето на здравиот живот. Здравиот живот подразбира континуитет. До денеска ти си јадел тоа и тоа за поедок, за оброк 1, јас ги крстам оброк 1, оброк 2, оброк 3 и така натаму, за оброк 1, потоа тој оброк 1 се менува и од денеска натаму до крајот на твојот живот оброк 1 е променен. И тука се појавува друго прашање, како може еднослично исто да јадиш секој ден? Па исто како до вчера ти јадеше бели пецива нон-стоп. Ама вредноста, калориската вредност од тие бели пецива повеќе не ти е потребна тебе, бидејќи ти не одиш на нивот. Ти одиш во канцеларија. Ретко луѓето велат јадам бурек секој преку втор ден. Да, значи тој или јаде бурек со месо, или со сирење, или панцерота, или тегнато сукано, или... Да, чудна е нашата психологија, па затоа се насмеав, а не сум размислувал ете во тој правец. Јас живеам во зграда каде што доле имаме една позната пекара. Значи, јас не можам да ти објаснам колкава гужва е тоа секое утро. Не викам, не одите таму. Океј, дали имаш ти потреба од толкав калориски внес рано наутро? Тоа ми е прашањето. Бидејќи доколку не ги истрошиме калориите, тоа се залихи. А тие залихи ги прават проблемите кај нас. Не мастите ги тргаме на страна. Не како ќе изгледаш ти, дали ќе се собират фермерки. Зборувам за масти кои ќе го нарушат твојот хормонален баланс пред се, а потоа ќе ти направи штета на долг рок. Ќе ја кажам една мисла што не е од мене, од многу попаметни луѓе од мене, со јас практикувам да читам постојано, вика вака: срцевиот удар на 50 години не започува на 50, тој започува на 20. Значи ти имаш период каде ти ќе си го упропастиш твојот организам, или начинот на живот што ќе го живееш во тие од 20 до 50 години ќе предизвика срцев удар. Дали ти тоа ќе го решиш тогаш? Нема да го решиш. Стендот што ќе ти го стават не ти го решава проблемот. Тој моментално ти го одложува проблемот до наредниот додека да се случи. Ти треба да го промениш начинот на живот. Ако не го промениш тоа, џабе ти е се уште ново срце да ти става, џабе е тоа. Бидејќи пак ќе го направиш ти исто. Начинот на живот. Доколку ти тоа не го смениш, многу ми е жал. А ако вака ете зборуваме за овие животни фази, за луѓето кои што се над 30-та, над 40-та година, има и многу кои што не биле активни, да кажеме, сигурно се среќаваше со такви луѓе, меѓутоа можеме ли да кажеме дека тие се најубавата група, ја би ги ставил тука, Ване. Не е доцна, сакав да прашам за ако некој од 20 години не размислувал на начин на кој што размислува сега на 40. Ретко некој што го поставил, сега ќе одговорам. Значи претежно поголемиот број од популацијата од некаде 18-та година до кај 30-та година се фокусира на образование и после образование некаде да влезе во системот да функционира, да работи. И он тогаш нема време за многу работи. Заборава дека баш тогаш се инвестира во своето здравје и од кога ќе стане стабилен, да речем, финансиски или работно или било како, тоа се случува некаде помеѓу 30 и 40 година, се оженил така на. Сега тука веќе верувај, над 30-та година, да речем, преку трет има одредени здравствени проблеми како крвен притисок, крвна слика, скоро секој втори има пореметен. После 40-та година многу мала е бројката на луѓе што не користат било какви лекови, дали ќе биде тоа за диабет, дали ќе биде за притисок, дали за тероидна, така натаму. Сега, тие тогаш тука се одлучуваат, но како што реков, тоа е група на луѓе што посветила време во образование и така натаму. И сега тој е интелектуално способен и спремен за новиот чекор. И тој тогаш сака. И стварно сака тој. Јас можам да кажам дека над 90% од луѓето што не претерале во килажата, не се гојазни, значи се во групација, како што кажав, над 30, околу 30 да речем, или е со прекумерна или е прва класа гојазен, тие превземаат драстични промени и навистина прават промена на животот. Многу е мала бројката од тие луѓе со кои сум работел, што се на оваа возраст, остварени луѓе, потоа да се вратиле на лош начин на живот. И карактеристично за нив е, сите тие гледаат, кога разговараат со мене, на што ти е целта, кога ќе ја прочитам во прашалникот мој, промен начинот на живот. Сакам здрави навики. Многу малку од нив пишуваат, сакам да намалам 23 кил. Значи, тие веќе размислуваат подлабински. Зборувам за луѓе на возраст од 30 до 40 години,
остварени во системот, каде што развиле интелектуална свест, веќе се стабилизирале, се закотвиле, значи деца, семејство, работа, бизнис, и тогаш тие прават драстична промена. За некој е малку касно во одредени сегменти, но и тоа како тие ќе си го продолжат животот, бидејќи здравиот начин на живот го продолжува живот. А нормалниот начин на живот што сега ние го живееме, бидејќи нормалниот начин на живот се менува од годините во годините, според нашите потреби, така да сега ние што живееме, ние сме сега најмрзлива популација во светот што постои. Бидејќи ние во нормалниот начин на живот немаме никаква физичка активност. Зборувам нормален начин на живот. Така да тие луѓе што превземаат сега одредени мерки во насока да се подобрат, да го променат својот начин на живот, инвестираат во своето здравје. Чудна е човековата психологија, се чувствуваме добро после тренинг или после само неколку дена користење на не 100% здрава храна. Мала промена да направиме, да кажеме, се чувствуваме. Меѓутоа, има нешто што ги одвраќа луѓето назад. И не случајно се вели и ментално и физичко здравјето оди во пакет заедно. Колку е важен пристапот како што го имаш, како што го имате вие со вашите луѓе со кои што работите? Пристапувате малку психолошки, бидејќи многу психолошки се работи, да. Навиките не се менуваат само вака и вака. Колку е важно сите твои колеги да го имаат тој пристап и колку ги чувствуваш промените во тој начин на работа, посебно кога имаме вакви сезонски преоди. Сега во август, навистина треба малку и повеќе психолошки да се работи со човек за да промени навика и почне да вежба на вакви температури и слично. Ване овде ми постои 4 прашања, сега ќе се потрудам така да ги сублимирам. Вака, првен, колегите што работат во оваа област, голем број од нив се необразовани. Точка. Значи, тие самите користат copy-paste опции и се со многу мало образование и тука, нажалост, не делуваат. Системот, едукативниот систем во нашата држава е премногу слаб во било која област, а не во областа на здравиот живот. Јас се образував во Америка така да можам да споредам. Можам да ги споредам туторите, менторите, професорите што даваат тука, што продаваат тука знаење, дали тоа станува збор за некаква академија за фитнес тренери, дали станува збор за ДИФ, дали станува збор за некој друг факултет. Има прекрасни професори, но има професори што се далеко таму, каже што треба тие да образуваат некој. Така да тој систем е малку застарен и не се апдейтува и не продуцира некои соодветни кадри, нажалост, како и во другите области. Сега, во другата гледна страна, што ми постави прашање за тој сезонскиот дел, во август сега што ќе се случува, јас ќе речем вака. Значи, претежно летото, со поголем број клиенти со кои јас работам, вика, ќе бидам на одмор, ќе почнеме од тогаш. Викам, нема проблем, како сакаш ти така, јас не правам никаков притисок. Но само да ти кажеме на работа. Јас кога одам на одмор, не правам пауза од здравиот живот. Да, јас може да се луксузирам. Дали сум сакал сладолед, дали сум сакал лубеница, дали сум сакал да пробам некој специјалитет од храна, окей. Но јас не заборавам дека утрото кога ќе станам, најпрво имам физичка активност. Доколку јас немам пристап до теретана, бидејќи јас одам во теретана, имам опција да направам тренинг со сопствено тело. Еден од најубавите тренинзи е тоа. Нема поубав тренинг од тоа. Имаш опција да истрчаш, па искомбинирај го со некои вежби со сопствено тело. Значи за 60 на минути ти кај да си во 1 метар квадратен може да направиш прекрасен тренинг. Ја имам клиенти што се пилоти, стюардеси. Значи тој има ограничено простор. Зошто? Бидејќи тој патува, и кога патува во хотели, не секаде во секој хотел тој има пристап, значи му треба 1 метар квадратен за да направи тренинг. Толку. Желбата е праш. Другиот момент, што сакав да го истакнам овде, во дел од твоите прашања, зошто тоа не е во континуитет, зошто тоа не се прави така, зошто тоа прекинува после 10 дена и така натаму. Зборот се вика дисциплина. Овие генерации во кои ние живееме, ретко кај одредени луѓе може да најдеш дисциплина. Тој што е дисциплиниран, без разлика каков е неговиот образовен статус, тој е успешен. Дисциплината не прави успешен во било која сфера од ова општество. Нема дисциплиниран човек што не е успешен или нема дисциплиниран човек што е поуспешен од неговата средина. Кај нас фали дисциплина, не мотивацијата. Мотивацијата доаѓа и си оди. Значи ти кога си дисциплиниран, се разликуваш од другите. А колку дисциплинирани луѓе ти си познал, си запознал. Или имаш во твоето окружување, кога ќе даде збор, да го почитува твој збор и да остане на тоа, а не после 3 недели да го смени. Колку наши тренери се дисциплинирани? Завршува емисијата, пали цигара.
Тоа ти е секојдневие, ти го знаеш, ти се движиш во овој град. Тоа не е пример, тоа не е начин на кој се функционира. Значи, пред се треба да си пример со тоа што го водиш. После тоа, значи, да биде живот, а не да биде реклама. Има разлика. Така. Се може да правиш, но тоа е луксус. Луксусот е со одредено време траење. Завршува тоа, се продолжува тоа. Ти може имаш луксузен оброк, луксузен ден, а не луксузна недела, луксузен месец, луксузна година. Така. Сега, кога веќе нели се движиме кон крајот од разговорот, ако темата ја насловивме како сезонски пристап, дефинитивно тоа на прво место нити ќе ни донесе резултати физички, што најмногу луѓето го очекуваат, нити пак здравствено и нели и физички, ако зборуваме за физичкото здравје и за менталното здравје, така да ајде да го привршиме разговорот со твоја препорака и совет, бидејќи се наоѓаме во еден период кога најголем процент од луѓето сега велат од септември влегувам во сала и тоа трае некаде до една недела пред Нова година. Па доаѓаат нели сармите, руските салати, кифличките, па некаде после 20 јануари до јуни. Да. Кој ќе биде твојот совет во однос на поголемиот дел од луѓето што размислуваме така? Да се насмееме. Значи има неколку периоди во годината каде што има сезонско прекинување на било што, освен на фокус на тоа што е нели јадење колку што се може. Тоа околу Нова година, како што кажете, и до кај 20 јануари, до во Јорданија поточно и во летото цело лето ако може никако, значи само да се лежи на плажа. Да, пред се треба да почнеме да размислуваме дека јас треба да пијам вода, бидејќи имам вода пред мене на секои неколку минути, да не оставам мојот организам да биде дехидриран и да пијам вода кога ми се пие. Значи превентивно јас ќе се заштитам да дехидрирам. Значи како што јас ќе превентивно се заштитам да дехидрирам, така треба да се размислува во делокругот и на вежбањето и на здравата исхрана. Нажалост, нашиот моментален тек на живење сега што го имаме во овој 2025 година, многу работи ни се олеснати, што предходно пред 50 на години не биле или пред 30 на години не биле или пред 20 не биле, сега се е лесно. И како резултат на тоа, ние немаме никаква нормална физичка активност. Предходно се одело по скали, сега се оди по лифтови, секаде со кола. Значи ништо немаме ние од физичка активност. Нема физичка работа. Да, наместо повеќе велосипеди, помалку велосипеди, значи, повеќе немаме автомобили. никаква физичка работа ние во нормалното наше живење. Како резултат на тоа, а храната е се повкусна и пообилна и ја има повеќе. Нема толку многу гладни луѓе како што имало претходно. Па ако ние погледнеме кај нашите баби и дедовци, сите сме слушнали приказни како они немале да јадат или како храната била ограничена, како во одредени период нешто се јадат. А сега се имаме и ностоп имаме. Значи ние имаме премногу калории што ги внесуваме и тие стварат залихи, а залихите како што спомнав стварат проблеми. Значи луѓе, да се разберем. Ова е начин на живот. Здравието се заслужува, не се поклонува. Заслужете си да бидете здрави. Како ние што го викаме Ивица да биде наш гостин по-редовно и тоа не само сезонски, така треба да пристапиме кон темата за која што зборувавме. Благодарам многу за гостувањето во Македонија наутро. Благодарам, Ване. Потребни ни беа овие совети. Баш во овој период. И се надевам дека ќе ги послушам. Благодарам уште еднаш. Ние во продолжение најавуваме ново линковско вклучување. Колегата Мартин Николовски е заедно со нашиот гостин Дарко Трајанов, студент на Финки, млад иноватор, ќе ни раскаже повеќе за хакатоните кои се креативни и брзи надпревари, каде што младите создаваат иновативни решенија за реални предизвици. Мартин